на државата. Токму во таа Значи, решението е многу просто. Не требаше да се пумпа државната администрација, која што сега со сила и со закана се држи за гласање, бидејќи оваа власт ќе падне да ги нема тие. Токму во таа насока е моето прашање. Да. Која е вашата претпоставка, доколку не се зголемеше јавната потрошувачка, која што го направи Обама, го направи Франција, Англија и сите земји? Обама е левичар. Точно, тој направи истото тоа, за да, Да, он е левичар. Значи, се сложуваме дека оваа влада е левичарска? Во однос на економските постапки, да. Одлично. Ова е добро признание и мислам дека ќе биде интересно. Поентата ми беше следна, доколку од 2006 до 2010 година. Како? Од 2006 година до 2010, доколку Груевски не ја зголемеше јавната потрошувачка, колку ќе беше бројот на невработени во моментот, дали знаете? Слушајте, доколку он применеше типично десничарски мерки, оној либертаризам што го збориме и она намалување на државниот притисок врз бизнисот. Никој не може да знае дали бизнисот немаше многу подобро да се развива. Вие го тормозевте бизнисот со казни. Вие му праќавте инспекции. Се зголемија казните на некои фантастични 5, 10, 15, 20 илјади евра за минорни прекршоци. Се дојде до безмилосно собирање на ДДВ. Се дојде до покачување на акцизите во бензинот. Владата во буџетот зима 900 милиони денари само од акцизата на ниво на година, тоа се 15 милиони евра, кои што се зимаат од стопанството и од секој поединец, затоа што во 2008 година заклучила дека треба да воведе 1 денар за државни резерви, оти било криза. А сега криза ли е уште? 3 години, по 15 милиони, 45 милиони. Веќе има проекција дека ќе имаме 3,5 раст, така да веќе излегуваме Тоа ништо не значи на улица. Тоа се бројки, дозволете, тоа се бројки за кои што ќе се расправаат економистите. Проблемот е многу сериозен. 45 милиони евра се испумпани од стопанството, кои што ако се искористат во инвестирање и она само развивање на стопанството може да доведат до раст. Значи, вие не сметате дека требаше да се зголеми јавната потрошувачка, едноставно требаше Јас не сметам дека требаше да се пушти. Ова е вештачко зголемување на потрошувачката со вметнување на 30, 40 илјади луѓе во државна администрација. И ова ќе доведе до банкрот на државата. На Македонија се заканува грчко сценарио. Тоа е ваш став? Ајде да го фатиме малку моментот за името. Кој е вашиот став? Треба ли да има референдум за името или не треба да има? Јас во овој момент нема да одговарам на тоа прашање. Мислам дека Груевски има целосен мандат. 2008 година. Нели е тоа малку неодговорно? Дозволете, не, воопшто да одговорно е. Јас имам став и имам начин како да се реши. Меѓутоа, да ве вратам на 2008 година. По враќањето од Букурешт, прво Груевски излажа целата македонска јавност дека не прифатил Република Македонија Скопје, а прифатил. Тоа излезе подоцна како признание. Под услов да оди на референдум, дозволете, така? Дозволете, дозволете. Прифатено е во Букурешт. Под услов да оди на референдум. Сега не ги бранете до толку. Не, па така е. Дегутантно е. Ма така е. Ама дегутантно е да бидете као штабот на ВМРО да правам интервју. Кој е вашиот став за тоа? Па дозволете да ви кажам. Значи, во 2008 година во Букурешт најголемиот патриот во Македонија прифатил Република Македонија Скопје. Дали ќе се оди на референдум или не, е ирелевантно, прифатено е пред странските институции. Тоа го призна господинот Антонио Милошовски во писмо до генералниот секретар на Обединетите нации. Сега да ви кажам зашто ви велам да дозволите да ме дослушате до крај. По враќањето во Македонија, под превез на голем патриотизам дека они не прифатиле промена на името, тој ги прави предвремените избори и вели: „Дајте ми чист мандат да го решам името.“ Добива чист мандат, 3 години не врти во круг, не оддалечи од целата европска и НАТО интеграција и сега повторно оди на предвремени избори. Тоа е една неодговорност за која што, дозволете, тоа е една неодговорност. Дозволете да завршам реченицата. Може ли? Повелете, да. Ако не, ајде, јас ќе ве слушам вас, вие, јас ќе бидам водител, вие бидете господин. Да, повелете. Значи, неодговорноста е од историски димензии и народот треба да ја казни на овие избори. А постои начин како ќе се реши името. Повелете, како ќе ви одговорам на 5 јуни кога ќе се смени оваа власт. Ќе дојдете, пак ќе разговараме. Јас сакам типови како вас. Не, не можам да разберам. Вие ќе одите на избори, а не сакате да ми кажете како ќе го решите проблемот? Вие сте добар новинар, треба уште малку да се изградите. Не треба да го кажете сега, погледнете на камерите и кажете како ќе го решите проблемот. Вие сте провокатор, кој што во овој момент не дозволувам да ме испровоцира. Ние имаме начин како ќе го решиме и ќе чуете. Ако ја почитувате јавноста, нели мислите дека треба да кажете како треба да се реши? Не, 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 не. Не, не. Или само ќе критикувате? Ова е, не, ни најмалку. Ви кажав како ќе ги решиме проблемите во економијата и брзо Еве, за името како ќе го брзо ќе доведеме до развој. Името може да се реши многу, Како? Кажете многу ми, елегантно. Кажете како. Прво треба да се смени оваа власт. Добро, значи вие да дојдете на власт, така? Не ние, него треба да дојде една одговорна структура. А зошто се плашите да го кажете вашето решение? Не, ја не се плашам. Вие грешите. Јас не се плашам, само не дозволувам. Зошто го криете вашето мислење, вашето решение? Не дозволувам вашата провокација да биде нешто што ќе води емисијата. Не сте доволно искусни да ме испровоцирате на овој начин. Името ќе се реши на сосема поинаков начин. Оваа власт 2006 година намерно ја испровоцира Грција со промената на името на аеродромот. Кога го тоа направи владата? После 3 месеци од доаѓање на власт. Треба да се направи поопстојна политичка и историска анализа зошто е тоа така направено и дали не е намерно направено за Македонија да заостане во евроинтеграциите, да остане надвор од ЕУ и НАТО, за да бидеме една структура, односно една држава во која што ќе може да се градат споменици за 2,5 милиони евра надокнада за авторот, да се крие тоа и никаква ревизија која што ја прават државните и странските ревизори да не биде валидна, односно да не се повикува никој на одговорност. Кога ќе почне во оваа држава одговорно се практицира политиката, која што очигледно дека оваа структура не може да ја практицира, ќе имате сосема поинаков третман. Дозволете, не ја завршив реченицата. Значи, ќе има поинаков третман Македонија, исто и од надворешните фактори кои што досега беа наши пријатели, сега веќе не се, затоа што ние 4 години ги ставаме на нишан, 4 години преку фуере и се закануваме и ја тормозиме Европа. Сега, по последниот напад на Ристо Никовски, советникот на претседателот на држава, и барањето да се протера американскиот амбасадор, завршивме и со американската приказна. И ако вие тоа сакате да го браните како новинар, јас ќе ви пружам рака, бранете го, меѓутоа тоа не е моја идеологија. Нели мислите дека е непочитување на јавноста и на народот, кога еден политичар ќе оди на избори, а нема да каже како мисли да го реши проблемот со името? Не, не мислам. Јас мислам дека е од ваша страна инсистирањето дадено по налог на партијата ДПМНЕ и не ви одговарам на вас, ќе одговарам у друго интервју. Забележливо е дека во токот на целата емисија ми наоѓате на некој начин замерка за мојата култура и за мојата. Ја би сакал да го прочитам вашето интервју кое што го дадовте. Може, може, во Публика. Испромовирајте го интервјуто. Да, значи во Публика на 15 јануари 2011 година. На едно од прашањата, каде што новинарот Зоран Димитровски, многу угледен новинар, ве прашува, значи, сегашен одговорен уредник на Дневник. Вие, значи, вие не ја напаѓате фамилијата, тоа е прашањето, него вие одговарате: како партија сметаме дека нема потреба да се навлегува во семејството, Така е. Нема потреба да се зборува за личности кои што не ги опкружуваат или не се дел од животот на нашите политичари. Така е. Во истото интервју, само две страници понатаму, вие го кажувате следното: „Најамбициозен наследник на Груевски е Владко Ѓорчев. Тој направи сѐ што треба, игра по ноти, се ожени со американка, чиј што татко беше еден од главните поддржувачи на Борис Трајковски, со намера преку неа да добие лоби, кое што би му помогнало да биде претседател на ВМРО-ДПМНЕ.“ Како е можно во едно интервју да си го показувате својот став и во едно дел да кажувате дека не треба да се напаѓа семејството, а во една страница понатаму вие да кажувате дека тој се оженил со американка само од лични интереси? Како сега Владко Ѓорчев надвор сите да ни докаже дека он уствари ја сака таа личност, треба да стави камери во својот дом, па ние сите како реалити шоу Big Brother да гледаме дека они се сакаат? Па не, знаете како, вие, пошто сте многу блиски со нив, можете да отидете да направите една нарачана емисија со нарачани прашања. И ќе Нели мислите дека ова е спуштање на политичката култура, како можете да нападнете таа личност? Гледате сега, ликот и делото на Владко Ѓорчев, вие можете многу добро да го пофалите, го имате тука и Јанко, се имате и вие, веројатно можете да направите едно неколку сати емисија, да го пофалите и да го подготвите да биде лидер на ВМРО-ДПМНЕ. Ова не е навреда на семејство, ова е само Не е навреда на семејството. Јас не го сметам за навреда, дека се оженил некој за интереси со некоја жена. Јас не го сметам за навреда, затоа што мислам дека Според кои норми десничарски тоа не е навреда? Леле, ама вие сте стварно напорен. Не, вие сте стварно напорен. Не, па затоа што мислам дека самите си го газите речникот, во едно интервју велите дека треба Немојте да мислите дека ако го зимате стилот на Васко Јовтов или на Ива Секуловска, дека ќе бидете успешен новинар. Толку ви одговарам. Благодарам, ако Благодарам за интервјуто, се надевам дека Да. Ќе разберете дека сепак ние имаме различни мислења и дека секој политичар треба да се стави на испитот на јавноста. Како, јавноста, верувам дека нема да ми се За јавноста сме секогаш тука, меѓутоа за новинари инструирани од штабот на ДПМНЕ ќе ги разобличиме вака во емисија за да може убаво да ги види јавноста исто. Благодарам за интервјуто. Почитувани гледачи, ова беше втората епизода на Политико. Го завршуваме со една песна која што ја посветуваме на Мухамед Јашари, 19-годишниот Албанец кој што го изгуби својот живот. Песна повик за заеднички соживот, за земја која што е на сите нас. Благодарам, се одјавувам сега. Поздрав.